Почитуван колега, не јас и македонската јавност. Цитирате Европската банка за обнова и развој, па таа не ви верува. Зошто? Еве ќе ви цитирам. Вели: „Акционерското друштво за производство на електрична енергија Електрани на Република Македонија во државна сопственост Скопје ќе и плаќа на Европската банка за обнова и развој провизија во висина од 0,5% од неповлечениот дел од заемот на годишно ниво.“ Тоа знаете зошто? Ова се пенали, бидејќи истите се изгореа на клиничкиот центар во Штип. Таму ги исплаќавте единствено оние таканаречени меки мерки, односно хонорарите на оперативните тела кои што требаше да го спроведат, односно ваши функционери требаше да го спроведат. И затоа после тоа беа повлечени средствата од страна на банката. Поради ова не ви веруваат и затоа децидно се нормираат во самите договори одредби со кои што ве задолжуваат да ги спроведувате и доследно да ги трошите овие средства. Благодарам.